Не старите жители во село Јакимово конечно начекаа да газат по асфалт. Вчера се асфалтираше улица во должина од 450 метри. Најстарата улица во Јакимово после 60 години доби асфалт. Значи со асфалтирање на оваа улица го завршуваме тендерот предвиден за оваа година во општина Виница со средства од буџетот на општина Виница. Оваа улица е во должина од 450 метри и така да очекуваме дека денес ќе биде завршена. Меѓутоа продолжуваме и со асфалтирање на други улици, а тоа е пробивање на патот од Трстија преку Мало Петровци и Беловци до школото во село Грлани. А ова е пат кој е во должина од 1800 метри и очекуваме дека веќе од следната недела ќе почнеме да го асфалтираме и овој патен правец. Жителите во ова мало со радост го очекуваа новиот асфалт. Мислам дека редно беше, бидејќи ова е најстариот дел на селото, целокупниот пораст на селото баш се темели на овој дел. Значи, ово е првиот дел од кај што селото почнува да се шири, луѓето овде почнува да градат со своји раце, со самопридонес, со ангарија, и еве најпосле не чекавме, после толку години, да добиеме еден модерен патен правец кој што некаде преку 30-40 куќи се наоѓаат на потекот од почетокот па сега се до крајот, значи преку 100-120 луѓе живеат на оваа улица. Се чекаме до сега да направат на поселото, направија асфалт таму, му ту, а утре, друден, и денеска дојде. И укалују такво, а ние сега колку се раруваме, ќе стават, сега некој вика неќе, некој оќе, и така, само гледаме како ќе направат така, како рецат така. Со оваа улица практично се заокружи тендерот од 10 милиони денари општински средства, со кој Виница заокружи асфалтирање и реконструкција на 2800 метри, од кои 1600 се во градот, останатите во населените места.